За прв пат по речи си 5 децении, откако е изградено основното училище Круме Волнаровски во Тополчани, во целост е замените електричната инсталација. Во едно во изминатиот период, со средства од локалната самоуправа, се изврши комплетно реновирање на подовите, дограмата и спортската сала. Последната инвестиција е 1 милион денари, а вложувањата во образовниот процес, особено во населените места, ќе продолжи и понатаму. Комплетна значи реконструкција, односно промена на електричната инсталација, како и светилките, како во училниците, така и во ходниците, проект во вредност од околу 1 милион денари. Во ова самото по себе покажува дека продолжуваме да вложуваме во образованието, не само во училиштата во градот, туку и во населените места. Многу важно е во понатамошниот период дека ќе продолжиме сите оние проекти докаде што сме застанале во училиштата, да ги дореализираме се со цел да ги подобриме условите во училиштата се повеќе. И се надеваме дека еве понатаму ќе продолжиме со соработка со локалната самоуправа и ќе изготвиме нови проекти кои ќе бидат во намена за подобрување на условите на учениците, на работата на наставниците и воопшто на училиштето. Со проектот што ќе го изработи училиштето ќе се реновираат и ѕидовите, со што ќе се подобри енергетската ефикасност на зградата, во која настава посетуваат деца од неколку околни населени места.